Почитувани гледачи, добро вечер со ново издание на емисијата Аргумент Плюс. Јас кон крајот на дневников најавив дека емисијата ќе биде посветена на една хумана димензија. Зборуваме за земјотресот во Турција и во Сирија, меѓутоа од активноста за тоа како државава е екипирана во делот на Црвениот крст, тука со нас е генералниот секретар на Црвениот крст, господинот Саид Саити. Господин Саити, добро вечер и благодарам што сте дел од ова издание на емисијата. Добро вечер, благодарам за поканата. Знаеме дека сте многу ангажирани особено овие денови. Што најново се случува, еве денеска имаше сообщение од кај вас од Црвениот крст со информација дека над 16 милиони денари се има средства обезбедено преку оние кол центри, нели што ги имате телефоните дадено. Да. Како ќе се одвива оваа финансиска помош, ќе чекате или парцијално ги праќате до наследаните подрачи? Ќе чекаме, значи 15 дена ќе трае вкупно првиот дел, би рекол, од кампањата. Можно е да има, доколку има зголемен интерес, да има и втор дел, продолжение, но првите 15 дена ќе чекаме. Цениме и проценуваме дека овие првите 5 дена се доста продуктивни во таа насока. Ние имаме денес околу 16 милиони 200 илјади денари цирка на жиро сметка, но ако се земат по предвид тие што ги очекуваме, кои се известни, за кои се случени договори, чекаме да се препрелат средствата на нашата сметка, тоа веројатно од понеделник натака можеме да оперираме со бројка од 23-4 милиони денари, што е навистина добра бројка и добар, би рекол, резултат направен во соработка со сите нели заинтересирани кои сака да помогнат. Тоа е веројатно одраз на, би рекол, на тоа што се случи таму и одраз на последиците, големите последици од катастрофата како мобилизаторски момент за манифестирање на поголема доза на солидарност на нашите граѓани. Така да навистина работите така гледано во тој правец вода добро. Иначе, наредните денови дополнително планираме секако да се вклучиме и во дополнителни моменти и начини за обезбедување на хуманитарна помош, но тоа веројатно ќе биде тема на прашањето, а затоа и ќе ве прашам, викендот како планирате да го искористите или ќе го потребите и за малку одмор? Значи, па мислам дека нема многу време за одмор за нас, нели овие денови, некако и навикнати сме во вакви ситуации да помалку одмараме. Викендов ја спремаме пратката која во вторник ќе оди како во вид на материјална хуманитарна помош во Турција. Црвениот крст од собствените резерви издвои, би рекол, солидна хуманитарна помош која ќе биде сместена во два големи камиони, шлепери по 22 тона. Помошта се состои од пакети со храна 1000, со хигиена 1500 и околу 5000 кебиња. Така да тоа е тоа што ќе го направиме првенствено и викендов. Дали обезбедивте превозници, бидејќи тоа беше проблем дека малку имаше апели нели за пријавување на овакво? Дали обезбедивме и превозот, ние донација од одредена превозна фирма, компанија, така да им благодариме, сето тоа ќе го соопштиме во вторник. Значи викендов заедно дури и вработените, волонтерите и ние вработените решивме утре и задутре да работиме на спремање на хуманитарната помош. Треба да задоволиме одредени стандарди и услови кои се потребни за таков вид на хуманитарна помош, така да сите ќе бидеме ангажирани викендов, за во понеделник да биде сето готово, во вторник со присуство се надевам и на вас медиумите заедно како држава, како народ, нели како граѓани на оваа држава да испратиме поздрав и да испратиме, би рекол, нашата нели амбиција за да продолжиме и понатака да работиме се со цел да на тие луѓе им помогнеме во овие тешки моменти. Еве, господине Саити, денеска во соопштението имате и назнака дури ставено за какви работи нели се бараат, односно има потреба. Предпоставувам дека вие сте во координација и со меѓународниот Црвен крст и Црвена полумесечина, каде што и члени Црвениот крст на Република Македонија. Велите зимски семејни шатори, кебиња, грелки на струја или на плин, церада за зимска постилка за наземја, значи церада, зимска церада, вреки за спиење, столици на расклопување, креветчиња на расклопување, фенер на соларно напојување, кујински сетови, храна и средства за хигиена со назнака задолжително сите донирани артикли да бидат нови. Зошто имавте потреба ова да го назначите? Дали сметате дека луѓето па сега искористија без да, нели, навредувам, без да ова, некој па и да си ги испразни подрумите, да речеме, со некои стари работи? Имате право. Знаете, јас се обидам да бидам многу внимателен во моите настапи и изјави, за да токму ова што вие го говорите се последново, да не бидеме сватени, да не бидат негирани условно амбициите на луѓето во смисла да покажат хуманост и солидарност, но и во хуманост и во солидарност и во хуманитарната работа
работа има одредени правила, прописи и стандарди кои мораме да ги почитуваме, значат минимум стандарди за почитување. Ово што вие го прочитавте сега е резултат на барањата на турската полумесечина, односно тоа се проценките на терен кои се испратени до нас, тоа значи дека во наредниот период треба да работиме на обезбедување на таков вид на хуманитарна помош. Тоа веројатно ако го погледнете одговара на оваа прва фаза на нашето работење на терен, кога велам нашето работење, мислам на напорите на Црвен крст на меѓународно ниво. Значи сме во фаза на спасување на живот, излекување на ранетите нели од потурнатините и оваа фаза бара токму таква помош и асистенција во смисла на нивно сместување, згрижување и така натак. Тоа што се направи првите денови, нели со сите оние иницијативи за кои апсолутно немам ја забелешки некои поголеми, но беа тоа водени од некоја си манифестација нели моментална на тоа што сакаме да го направиме, мислам дека не беа најдобри и не се во потребни баш во оваа фаза во која се случуваат нештата. Е, што ви беа донирани, е бе што да речеме се најде во тие средства, да кажеме пластично за да знаат луѓето да не носат се и се што. Значи, официјално Црвениот крст нема отворено пунктови. Тоа се така наречени граѓански иницијативи или иницијативи на заинтересирани организации. Значи, ние се уште како организација не собираме, односно веќе собираме ваков вид на хуманитарна помош, така да тие пунктови не беа под покровителство на Црвен крст, тоа се некакви други пунктови. Јас тоа што го гледам, затоа што веќе вчера и денеска тие сите нас не контактира за да ги предадат кај нас, но знаете, ако ги имате во предвид дека ова се бара во Турција, не се бара стара носена облека, обувки и така натака, тогаш што би направиле со тоа што е собрано? Значи, требаше да не се брза многу, требаше да бидеме покоординирани во тој дел, се со цел нели тоа што сакаме да го направиме, да не го направиме на тој начин. Вака гледано испаѓа дека да, во еден дел сакаме да се ослободиме од тоа што ни е вишок по домовите, нешто што нели не ни треба во моментот, можеби, но од друга страна таа помош така декларирана и направена веројатно нема да заврши многу работа и на терен, така да апелирам, односно еве замолувам се веќе доколку сакаме да собереме овој материјална хуманитарна помош, тоа да се придржуваме на тоа што се бара овој од таа страна. Сопствението така што беше. Значи, да. Има една друга ситуација. Значи, мораме да, кога зборуваме за овој вид на работа, значи, Црвениот крст има своја политика, значи, свој принципи на работа, има своји релации со кого работи. Значи, кога велам релации, ние работиме со турската полумесечина и ние сме во дослуг со нив и ние ги почитуваме условно нивните декларирани потреби. Се има... Што има потреба најмногу? Вие и пред некој ден бевте во собирниот центар во Момин Поток, што е на Црвениот крст со амбасадорот на Република Турција или Туркија, како што сега нели се поново. А што има потреба? Што вели амбасадорот? Бидејќи он реагираше дека немаме потреба од некои вакви работи, дали храна било се. Најубаво е човек ако има макар и 50 или 100 денари да ги нели на сметка да ги стави. Тие многу повеќе ќе помогнат отколку како што рековме сега без навреда и на нашите граѓани и на гледачите, дека не треба па и стари работи да се носат се и се што да речеме. Значи, ставот да се соберат финансиски средства може би е повеќе став на Црвениот крст, нели како организација. Слушам разноразни коментари кои се легитимни. Секој може да изрази свое мислење во однос на одредена работа кој некоја работи, а претендира таа да биде јавна, како што ние претендираме да биде јавна и транспарентна. Но сите политики, доктрини и начин на размислување во Црвениот крст во меѓународни рамки, значи водат кон тоа да во иднина хуманитарната помош биде на начин како што сега ние се обидуваме да ја мобилизираме, значи во парични средства. Зошто? Затоа што таа помош секогаш е побрза, поефикасна и некако завршува повеќе поголема работа. Е сега ние знаеме дека кога претендирате да работите со пари, да промовирате таков начин на работа, навлекувате теми за дискусија, за разговор, за критики и така натака. Но повторно ќе кажам дека се залагаме за таков вид на хуманитарна помош затоа што таа побрзо стигнува до посакуваното место и до посакуваната дестинација. Материјалната хуманитарна помош може да помогне. И повеќе може да помогне. Знаете, подобро е некому да дадете пари да си он сам ги задоволи своите потреби кои му се наметнати во моментот, него ли вие да му дефинирате и да му наметнете хуманитарна помош кој вие мислите дека него му треба. Но како и да е, значи ние сме во, да речеме, во развојот на таа доктрина и стратегија,
стратегија во еден преоден период за кој треба и подкрепа, и верификација, и подршка, и промоција на крајот на краиштата, за да можеме сите ние да ги отстраниме, би рекол, лошите мисли и лошите помисли, нели, дека не се да се прави од некои други побуди, него едноставно се прави со најдобра намера за да се добие на ефикасност, рационалност и на зголемување на ефектот на хуманитарната работа. Така да, ние понатака повикуваме да го направат тоа што го промовираме, но не бегаме од опрската да собираме материјална хуманитарна помош, но во контекст на барањата што се поставени од терен, другото би било ирационално во моментов и непотребно. Еве кога овие луѓе што велите само иницијативно граѓански здружение, граѓаните се само организира и кога ви се обратија на вас, каде сега да ги носиме овие работи, а што не се да речеме работи по спецификацијата која што вие ја наведувате како во денешново сообштение, што направивте со тие работи? Значи, веќе проблем се прави. Значи, денеска нас ни достави одредена хуманитарна помош од еден град и таа хуманитарна помош има содржина токму како што не треба да ја има. Значи, составена од облека стара, од обувки стара и така натак и нешто што не се бара. Нема никаква рационална смисла тоа да се транспортира, бидејќи веќе имаме јасни ставови од таму и барање од Турција дека старо не прима, затоа и напишавме, нагласивме ново да биде, бидејќи тоа што се нуди на вистина не им треба, зошто ние би однеле, јас денеска во едно гостување спомнав дека, пример, ако вие сакате да однесете камион вода, шлепер вода во Турција, кој ќе ве кошта да го купите, како да ја купите водата овдека 5000 евра, само транспортот чини 5800. Која е смислата да однесете вода од тука за 5000 евра да платите транспорт? Така да, мораме да бидеме рационални, мора да бидеме, нели, да се координираме во некои нешто и мораме да слушаме и да почитуваме ставови нечи или знаење или научени лекции на тие што поминале низ тоа и што ги имат некои факти, индикатори кои зборуваат и кои се така транспарентни и јасни. Но кој е тој што не слуша сега лекции и искуства? Па не, ние не делиме лекции и искуства, не делиме, не претендираме, верувајте, Црвениот крст мислам дека претендира да биде голема организација не по декларации него по работите што ги прави, никош не сме барале да бидеме први, да бидеме лидер неприкосновени, да не слушат луѓето нас, но претендираме да ги споделуваме искуствата и знаењата со другите. Проблемите, ако можеме да ги наречеме проблеми, граѓаните не ни прават нам проблеми, тие се навистина соработнички настроени кон Црвениот крст, придонесуваат во Црвениот крст, ние постоиме за нив, тие постоја за нас, така да тука неспорно. Мислам дека овие иницијативи што се потекнуваат најчесто доаѓаат од здруженија на граѓани, организации, политички партии, нели, струкови организации, и тие ги иницират и работи, и после луѓето, нели, согласно на тоа кој кому припаѓа и каде припаѓа, нели, покажува така наречена солидарност внатре во групата или во организацијата. Така да, мислам дека ние самите меѓу себе, како здруженија, како невладини организации, како, нели, без разлика субјекти во општеството, треба да се координираме и да се почитуваме едни со други во најмала рака, никако да бидеме нели послушни едни кон други, него едноставно ако некој нешто да знае подобро да го работи од вас, онда препуштате му го него. Да, да, да. А ова ме интересира, владата еве испрати некоја помош, се донесе, имаше и вонредна седница на владата, општините сами се организираат, има приватни компании како што рековте, граѓаните колку што можат, колку што знаат, бидејќи земјотресот се случи нели во понеделникот со Бајлето, па секој притрча на некој начин, може би од желба да се помогне со нешто. Дали еве сте ангажирани од владата, да речеме, да не ги спомнам, да не ги заборавам пожарникарските нели друштва од одредени општини низ државава кои што исто само иницијативно се пријавија за да одат да помогнат, представници на армијата, да не ги заборавам, значи има многу, уште еднаш хуманост е покажана на дело, меѓутоа околу канализирањето што велите вие на тоа да биде помошта издржана, да се употреби, а не да биде помош што утре други ќе заврши во некој таму во некоја нели некој контејнер за отпадоци. Значи, јас имам впечаток дека во некои работи учиме полека, полека созреваме како систем, секако кога говорам ова мислам на тоа дека еве овој пат мислам дека ги поделивме обврските и задолженијата. Се немаше потреба ние сите да истрчаме во Турција да отидеме да спасуваме, него едноставно се договоривме и беше нели став и одлука да тоа го направи дирекцијата за заштита и спасување, и тоа е многу добро. На Црвениот крст му припадна обврската и должноста нели внатре во државата да се координира на некој начин, на ваков начин како што го правиме, при тоа не претендираме да ги седнеме ние па се слушате ние што правиме, него едноставно преку пораки, преку дневни, значи
информации и така натака, да ја канализира хуманитарната помош. Тоа е наша обврска на крајот на краиштата и должност да го направиме тоа, и мислам дека ги поделивме обврските. Имаме одлична соработка, воспоставивме со ЗЕЛС, значи во однос на тоа што би го работеле. Да, со заедницата на заедницата, затоа што мислиме дека е потребна таа соработка, затоа што нештата на локално се случуваат. Значи вчера имав и средба со претставителот на ЗЕЛС, договоривме соработка, нели, помеѓу општините и локалните организации на Црвениот крст, координирање, така да веќе денеска тоа вродува со плод. Мислам, гледам дека имаме одлична реакција на сето тоа, што покажува уште еднаш дека координацијата е мајка на успехот и веројатно така и ќе продолжиме. Заедно ги координираме активностите на терен со ЗЕЛС, со општините во смисла на објаснување за видот на хуманитарната помош, за содржината, структурата и така натака. Сите средства скоро што советите на општините ги донесаа како одлуки да се уплатат во фондот, значи доаѓаат во Црвениот крст. Имаме одлична соработка и комуникација на дневна основа и со владата, значи со министерствата, со одветни надлежни, така да мислам дека полека нештото се канализира после првичната, би рекол, еуфорија во онаа смисла како што ја имаме и наназад години. Нештата ќе влезат во посакуваната насока и мислам дека само треба по мене да ова што го поминуваме сега да биде научена лекција за да следната наша криза која идеја веројатно ќе ги има, бидејќи природата си има свои законитости и делува. Така, да, нештото што сме земјотресење вчера имаше кај нас. Секако, нештото што помалку добро го сме го направиле сега, наредниот пат да го направиме подобро. И доколку тоа сме го совладале и сме го научиле, тоа што сме ја постигнале целта. Еве, финансиските средства сигурно претпоставувам дека е полесно да стигнат преку тие финансиски трансфери, и тоа материјалните средства како помош што се организираат ќе биде потешко, еве рековте, бидејќи се појави некаде на почеток на работната недела дека има проблеми околу, нели, транспортери што би ја одвеле помошта, но еве дека и тој проблем малку по малку се надминува. Како, дали очекувате други потешкоти да се појават во делот на трансферирање на оваа помош? Па не, значи, јас завчера на пресот, кога излегове со турскиот амбасадор, беа спомнати, нели, и околу тие царинските процедури проговориме, тоа што беше дури, може би, погрешно сватено после некој време, дека царината прави проблем, царината не прави проблем. Наша ни други царини, но царините работат согласно прописи и процедури кои мора да се почитуваат. Сепак, хуманитарната помош мора да задоволи одредени стандарди. Ако за прашање храна, знаете, што се околу тоа, кои се стандарди. Што се потребите, да речеме, од Турција, од турскиот црвена или полумесечина, што велат, што имаат најмногу потреба? Значи сето тоа што го прочитавте преска, сето тоа е тоа така, што е потребно сега. Овде не прочита да храна, дали има потреба од храна? Да, има. Значи, храна и средства за хигиена. Но храна и средства кои повторно ќе потенцирам ги задоволуваат минимум стандардите за извоз на хуманитарна помош во храна и во средства за хигиена. Што значи тоа храна што не се, да речеме, значи, расипува, така тоа, што? Тоа што по наши стандарди, тоа значи храна која влегува во тоа што е пакет на Црвениот крст, нели? Тоа значи храна сертифицирана со потекло, со анализи, со сите они работи што треба да ги има, затоа што имајте представа, да речеме, некаква кога некој ќе ви донира во некој пункт некоја храна која е со рок помалку од 6 месеци или 3 месеци или при крај на рокот, нели? Вие вам ќе ви го додела тоа со месец дена истечен рок, а вие ќе успеете тоа након 15 или месец дена да го испратите како помош, и тој што ќе го добие таму кај што се испраќа, значи ќе добие нешто со поминат рок. Од тој аспект на вистина се ризиците големи, овој, да се работи на би рекол нетранспарентен начин во таа смисла, и затоа велиме дека сето донирано треба да ги почитува минимум стандардите кои се предвидени во хуманитарното работење. Еве, господин Сеити, јас уште некаде на крајот на емисијава само ќе ве прашам, рековте дека немате пунктови собирни, каде еве некои граѓани сакаат нешто да донесат, и од оваа спецификација што ја прочитавме, каде да го направат тоа? Значи, има едно соопштение кое вчера одеше преку ЗЕЛС, каде што заедно настапивме, доколку има интерес, иницијативи локално, значи тоа ќе се апсорбира заедно Црвен крст и општината на локално ниво. Во Скопје, во Момин поток ќе биде отворен пунктот, но повторно ќе се прима само тоа што се бара и тоа што ќе ги задоволи стандардите. Да не бидеме погрешно сфатени, некој да дојде да ни донесе нешто, па не може да се прими, и после Црвен крст не прима хуманитарна помош. Вие би им го враќале, така, ако е нешто па, надвор од ова што... Па би ги замолиле да не го донесат, бидејќи немаме кај да го носиме. Значи... Така, еве, јас уште еднаш ќе прочитам: зимски семејни шатори, кебиња, грелки на струја или на плин, церада, постилка за на земја, церада зимска, врејки за спиење, столици на расклопување,
Ако нели поможност тие столици да се претворат и во кревет, креветчиња на расклопување, фенер на соларно напојување, кујински сетови имаше и храна и средства за хигиена според стандардите за хуманитарна помош, сте навеле овде. Значи се од ова и ова да е ново, барем такви се велите барањата исклучиво. Овакво, затоа што исклучиво ново, за да не биде луѓето да носат, да се затрчуваат, па што велите после да не ги примате, па тоа повлекува некоја друга, нели, потоа реакција и коментарија, тоа најмалку треба во една ваква ситуација. Сосема на крај, повторно да сакам да бидам многу јасен, значи Црвен крст не е единствената организација во државата што работи на оваа тема, има и други организации, така да нашата политика, нашата определба и нашите стандарди се ова. Остатокот, нели, на хуманитарната помош или други работи можат и други да го работат, но во Црвениот крст ова го работиме бидејќи нашиот партнер со кој ние работиме во Турција е турската полумесечина. Погледите, стандардите и начините на размислување не се исти или слични. Нашиот партнер работи како што ние го работиме тоа и ние би работеле кога било кај нас како што тие налагат, односно како што правилата налагат. Се што е надвор од овие стандарди, може и други да го работат, ние не браниме никого, но ние како Црвен крст вака го работиме. Добро, господине Саити, благодарам, во некоја друга прилика ќе поразговараме за оние тековни активности што ги прави и превзема Црвениот крст. Јас ви благодарам за ова учество во емисијата Аргумент Плюс. Еве, назначивме што треба и како треба да се носи, не да се носи било што и нешто старо, износено, изветвено. Благодарам уште еднаш. Благодарам на вас. Почитувани, тука е крајот на денешното издание на Аргумент Плюс. Довидување.